Градот Скопје помага на општина Газибова во правењето на инфраструктурата, тоа е во изградбата на водоводната мрежа, на фекалната, на атмосферската и на асфалтирањето на патиштата. Конкретно денеска за овој проект, од кој што кошта вкупно околу 28,5 милиони денари, градот Скопје дава 18 милиони денари и тие се наменети за изградба на делот на фекална канализација, атмосферска канализација, водоводна канализација и за асфалтирање на улици во должина од околу 600 метри. Значи, вкупно, во предходниот дел што беше сработено и сега што е планирано до крајот на годината, инвестицијата ќе биде некаде околу 45 милиони денари. Се планира да завршиме оваа година со вкупно некаде околу 800 метри водоводна мрежа, 1,2 километри атмосферска канализација, околу 1 километар фекална канализација и околу 600 метри асфалтирање на улиците.